Македонија има светски признати дизајнери, но нивниот број е сѐ уште мал. Преку современи дизајнерски дострели и зачувана традиција, Македонија може да стане успешна дизајн дестинација и за странски компании. Македонија може да биде препознатлива по огромниот интелектуален и креативен потенцијал. Потврда е и старата македонска традиција на народните носии и везовите. Сето ова треба да се искористи и во индустријата, вели Шоптрајанова. Македонија има дизајнери кои се светски признаени. Работат од Лондон до Токио, но нивниот број е сѐ уште мал, а патот до успехот индивидуален и напорен. Со организиран и стратешки приод Македонија може да се брендира преку современите дизајнерски модели, зачуваната традиција и да стане успешна дизајн дестинација и за странските компании. Имаме многу солидна основа која што може да биде наш многу сериозен извозен производ, затоа што имаме квалитетно образование за дизајн, ги имаме производните капацитети кои што умеат да работат, кои што ја владеат технологијата, имаме голем број на ресурси, на сировини кои што може да се најдат во нашата земја. Визијата, иновативноста, заложбата ќе го одведат производот надвор од границите. Свеста, едуцираноста и довербата во моќта на дизајнот од страна на македонските компании е стратешко прашање. Забележуваме кај студентите дека не се сигурни дека со тоа ќе можат и да се занимаваат. Размислуваат за некоја алтернативна професија од која што би си го ваделе лебот, а дизајнот го студираат затоа што тоа сака. Светската криза, компаниите од креативните индустрии бележат пораст на профитот. Можеби исклучокот дека на пребирливите потрошувачи им е потребна храна на духот со убавина и иновација е патот на успешна компанија.